Со цел да се поттикне дијалог меѓу претставниците на политичките партии од една страна, но и на младите и нивните потреби од друга страна, во Битола се одржа третиот од серијата настани Младински изборни муабети во организација на Националниот младински совет на Македонија, кои овозможуваат простор за партиските подмладоци да промовираат дел од програмите на своите партии кои се однесуваат на млади, но пред сѐ овозможуваат вистински простор и време за младите да ги изнесат своите прашања, потреби и идеи. На настанот учество зедоа членови на две политички партии од Битола, кои пред присутните ги претставија своите мерки за младите. Започнавме со една кратка анализа, каде што ги анализиравме програмите на политичките партии од 2014 година, за да видиме колку всушност тие имаат застапеност на млади, на младински политики и мерки. И сакавме да ја кренеме свеста кај младите што има за нив во програмите, како тие да се едуцираат при гласање и како да ги кажат своите потреби директно на партиите и на нивните подмладоци за да бидат повеќе застапени таму. На денешниот настан ќе имаме двајца говорници од политичките партии, кои што ќе говорат генерално за младинските политики и што нивната партија ќе се залага во однос на младите. Проектната активност „Младите во фокусот на изборите 2016“ на Националниот младински совет на Македонија се реализира во рамките на програмата на Националниот демократски институт за меѓународни работи во Македонија за зајакнување на граѓанското учество во политичките процеси, финансиски поддржана од Националната фондација за демократија. Регионалните младински форуми ќе се одржат во 10 града низ земјава, и тоа во Велес, Штип, Кавадарци, Струмица, Битола, Струга, Тетово, Гостивар, Куманово и Скопје.